Бараме да се произнесе владата со концизна платформа што понатаму и како Република Македонија да ја изведе од овој ќорсокак. Бараме истовремено од парламентарната опозиција конструктивност кон ваквиот документ и со консензус да се донесе заедничко решение што и како Република Македонија треба да прави понатаму. Доколку не се постигне консензус, односно доколку не се донесе ваква платформа, сметаме дека е крајно време да побараме вонредни парламентарни избори. Ваквата ситуација е уште потешка, особено за безбедноста и безбедносните прилики во Република Македонија и регионот, заради тоа што уште на 1 март 2010 година Република Македонија донесе стратегија за одбрана, која, потпишана од претседателот на државата Иванов, се заснова врз припадноста на Република Македонија, односно членството на Република Македонија во НАТО структурите. Само да го потврдам овој став, во точка 6 на стратегијата за одбрана се вели дека Република Македонија припаѓа на европскиот регион и нејзината безбедност е неделива од безбедноста на НАТО. Се прашувам, во една ваква ситуација, кога очигледно Република Македонија, ако опстојува со ваквите политики, нема на долг рок да постане членка на НАТО, дали оваа клаузула е спротивна на интересите на Република Македонија?